making something that is an art that people wear every single day. За Треј Милан Бјукенан, уметноста е мода. Тој е ученик во Со Харлем, центар за нови модни дизајнери и претприемачи во њујоршката населба Харлем. I love to create clothing. Сакам да создавам облека каква што носите, но таа може да се обликува, па дури да се направи различен модел или различна ткаенина, на нешто што може да ја направи уште подобро од тоа што е. Но во градската ултраконкурентна модна индустрија, Букенан нема илузии за предизвиците на теренот. Извештајот на Советот на модни дизајнери на Америка од 2021 година анкетираше повеќе од 1000 вработени во 41 модна компанија и откри дека двајца од тројца црни вработени доживеале агресија и често биле единствено малцинство во просторијата. It's a very Тоа е многу затворена група. Понекогаш навистина морате да влезете од задната врата. Понекогаш морате да се пробиете. Затоа, центрите како Со Харлем се клучни за создавање можности за млади таленти како Букенан и Ноа Џозеф. I might not be what I'm Со Харлем беше многу клучна сила во мојот живот. Можеби немаше да можам да го направам тоа што го правам, ако не беше Со Харлем. Џозеф не можел да си дозволи традиционално училиште за моден дизајн. I'd never touched a sewing machine. Никогаш не сум допрел машина за шиење пред да дојдам овде. Кога дојдов овде, успеав да научам како да шијам. Научив како да сечам и да правам шаблони. Непрофитната организација помогна за лансирање на повеќе од 20 микробизнеси, вклучувајќи линии на облека на Џозеф и Букенан. Попатно обучи невработени и помогна со вработувањето. I didn't know this was in Harlem. Не знаев дека ова е во Харлем. Мислев дека ќе треба да одам во центарот на градот за да имам ваков тип на можности. За младите дизајнери како Букенан, тоа е уверување дека се на вистинскиот пат. It took me years to Ми требаа години за навистина да ја добијам таа самодоверба за да бидам нешто. Зашто? Да се биде во оваа индустрија или барем да се обидувате да влезете во оваа индустрија, може да биде толку тешко. Како што сам си се нарекува интроверт, тој нашол средство за изразување. Because I don't talk as much. Бидејќи не зборувам многу, се чувствувам како мојата работа зборува погласно од мене. Во ова студио во Харлем, дизајните зборуваат сами за себе.